Утрово околу 6 часот почина 9-годишната Тамара. Во велешката болница била донесена без знаци на живот. Портпаролот на болницата ја потврди информацијата. Вели дека во присуство на анестезиолог и педијатар бил направен обид за реанимација, но безуспешно. Тамара не ја дочека операцијата која во некоја од странските клиники требаше да биде извршена на нејзиниот рбетен столб. Првата операција беше направена пред 2 години, кога на Тамара ѝ беше вградена метална шипка. Со растот, истата направи искривување на рбетот, па следната операција требаше да се изврши во странство поради недостаток на соодветна апаратура во земјава. Хуманите граѓани решија да ѝ помогнат на Тамара, за што беше организиран и хуманитарен концерт, а отворени беа и донаторски линии на мобилните оператори. Во меѓувреме, здравствените власти одлучија да финансираат лекување на Тамара, но и по 2 месеца операцијата не се случи. Од Фондот за здравство велат дека токму оваа недела требало да добијат датум за операција во Аџибадем во Турција. За жал, Тамара не издржа. По информацијата за нејзината смрт, Хелсиншкиот комитет најави дека ќе бара одговорност од надлежните.